بسم الله الرحمن الرحيم. الله عز وجل قفالي سويت بيغمبر بردي يدنا وصبينا كويا го краси човекот, која представува негова лична карта. Лична карта твоја, дека си муслиман, не е твоето име. Или родителите, или средината во која си роден. И дека ти си тоа муслиман. Лична карта и главна идентификација за еден човек дека е муслиман е неговото однесување. Е неговиот карактер и ахлак. И затоа денеска фали следење на авторитет, не следење на личности. Аллах Азза ва Джелле во Куран вели: "Лакад кана лакум фи расулиллахи усватун хасана." И вие во пејгамберот имате прекрасен пример за оној кој се надева во Аллах во судниот ден и го спомнува Аллах многу, сура Аль-Ахзаб. И затоа пример во животот на еден муслиман е Мухамед салаллаху алейхи ва селем. И кога ние би го следиле на пејгамберот со селем во вистинско следење и внатрешно и надворешно, кога ние би го практикувале она што пејгамбер го практикувал, тогаш ќе ја видиш состојбата на овој умет. Прво, во една прилика дојде еден сиромав човек и му донесе еден грозд на грозје на пејгамбер салаллаху алейхи ва селем и му ги понуди бурум Божије пејгамбере. А околу пејгамбера беа асхаби, беа другарите, асхабите на пејгамбер салаллаху алейхи ва селем. И пејгамбер почна да јаде од тоа грозје, грозје, познато. И јаде цело време пејгамбер без да им даде на асхабите. Се додека го изјаде цело. Асхабите се зачудија. Рекоа: "Ја Расулаллах, ти немаше пракса нешто да правиш, а нам да не ни го дадеш. Немаше ти пракса нешто да јадеш, а да не ни поделиш од уста. Меѓутоа овој пат те видовме, го изјаде цело грозје, нас не ни подели." Види го се одговор на пејгамбер со селем. Вика: "Видовте дека тоа грозје ми го донесе сиромав човек. Тоа грозје беше многу, многу, многу горчливо. Па јас кога го пробав, осетив голема горчина. Меѓутоа се насмевнав. Ако вас ви го дадов да го пробате тоа грозје, вие ќе ги намрштивте вашите лица и ќе го пукневте, па ќе му го скршевте срцето на тој сиромав. А јас тоа не го сакам. Јас иако беше горчливо го јадев и се смеев и му реков: Аллах да те награди, што сиромавиот го осети како големо задоволство, а вие тоа не можете да го поднесете. Е, затоа не ви дадов." Видете, пејгамбер се селем се внимавал да не му го скрши срце на еден сиромав. Иако било горчливо го јадел и не го пукнал, и внимавал и другите асхаби, ако им даде, ќе го пукнат и ќе направат, ќе му го расипат чефот на тој сиромав. Тоа се вика почитување на чувствата на другите, а камо ли друго нешто. И денеска ти имаш луѓе, полно, меѓутоа немаш вистински инсани. Ти имаш денеска милиарда и нешто муслимани, ама да имаш вистински верници. Тоа е она што фали карактерот во овој умет, а не дека не се зборува, не дека не се кажува. Мене ми е жал, кога гледам на вчерашен ден, луѓе кои ги познавам, и жена која носи шамија, и човек кој клања намаз. Ама како клања намаз? И го земам неговото дете, и го исртал со срти на вештер, и нож на вештерки, празник кој нема, ама апсолутно, никаква допирна точка со исламот. Кому се фарбаш ти? Кому ставаш шамија? Кој му паѓаш на сеќте? Ти ќе играш мајтар со Аллах. Аллах во Куран вели во сурата Кеф:
فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Кој сака нека верува, кој сака нека не верува. Си дошло од џамија, за кој си дошло? За мене, за кого? Постиш, за кого постиш? Одиш на џилак, за кого? Има потреба ло тебе од мене? Ако ти веќе си одлучил да бидеш муслиман, мора да играш по правила на ислам. Ти не можеш да играш кошарка, а да играш со нозе. Кошарка се знае со што се игра. Фудбал се знае со што се игра. Ракомет се знае со што се игра. Секоја игра има свои правила. И ако ти си решил муслиман да бидеш, биди муслиман заглам. Немој да ме срамиш мене. Немој да го срамиш Динов. Посто поем, ние постојаме потреба да објаснуваме. Мие, чеќа, ти оже, не му кажа, ти не му објасни. Што и кај турци ме, дуварвала кула гвар. И зидовет имаат уши. Колку хадиси е кажано, колку ајати е кажано. Немој да идеш мајтам со Аллахова вера. Или биди муслиман, или немој.